ВМРО-ДПМНЕ денес повторно стави акцент за, како што велат, лицемерието на претседателот на СДСМ, Венко Филипче, кој бил во Дубаи, и неговото летување на милионската јахта на Зоран Заев. СДСМ преку антикорупцискиот тим прашуваат за милионските тендери во АД Пошта. Лицемерието на Филипче е огромно. По летувањето со Заев на милионската јахта во Грција, сега на зимување во Дубаи. Додека тука во Македонија Филипче говори дека тешко се живеело, луѓето едвај сврзувале крај со крај, платите биле ниски и слични манипулации од негова страна, паралелно замина на одмор во Дубаи, една од најскапите држави во светот. На СДС и Венко не им пречи тоа што Заев, земјоделец од Струмица, стана милионер и гради 42-катница во Дубаи. Како Заев стигнал до милиони за бизнис и градење на висококатница во Дубаи, антикорупцискиот тим на СДС треба и тоа да го истражи. Постојат основни сомнежи дека над 300.000 евра годишно пари на граѓаните се вадат преку корупциски шеми. Како? Според наводите, недостасуваат постојано околу 14 хигиеничари, а другите работат со половина работно време, и покрај тоа што за сите нив се исплаќа целосен износ, како да се вработени и присутни цел ден. Како се прикрива сето ова? Со потпишување лажни дневници за одсутни хигиеничари, лажни извештаи за наводни генерални чистења, кои никогаш не се реализираат. Ако институциите не постапуваат, значи дека се заштитници на криминалот на ВМРО и ЗНАМ. Стои во соопштението на СДСМ.